пратеник. Просторот, но материјалот, документацијата, што имаме, по спецификација ќе предадеме, имаме рок 15 дена. Од момент на излегување од службен весник, вика, комората во рок од 15 дена од денот на конечноста, а конечно е службен весник, да му предаде целокупна документација и евиденција. Тоа што ја побарал, треба да објасни што бара, ќе му дадеме и више не е, јас не сум овластен да правам потпис на А што значи тоа за А кај нас е Македонско стоматолошко друштво. Ако нашите здруженија стручни во Македонско стоматолошко друштво, кои се девет и кои работеле од 2006, тие фактури, сега тука имам секоја година наназад, како се давани фактури, значи, на постоечките здруженија, значи, тие работеле едукација, и решенија имаме и се за тие едукации. Ако ние сме ова работеле нелегално, наназад 20 години, тука, значи, не се работи за сегашниот состав, се работи и за претходниот професор Поповски, за претходната Да, ги кажете, дали едно од тие И следна вода дека не сме постапиле. Тоа е одлука од 24-та година. Декември. Не, декември е последно. Приговорот и постапувањето ненајдено, така исто тоа. Проблемот го бараме во комисијата, затоа што едноставно министерот има и други обврски во животот. Он знае што работи, но колку е он брифиран. Е, сега, зошто така? Прочитав еден фин натпис, од вас не знам сега како е, од договори со здружение за нешто така. Многу е чудно да има време финансовата полиција, но беше чудно и УЕП. Ние не сме ДДВ обврска. Да ни седи два месеци. Беше многу чудно и тоа. Уште колку мандат имате до одлога таму? Па, ако Бог да, и здравјето ми послужи, уште три.